Џамбазова Попорданоска го направила за светот, не само за Австралија и Македонија. Јас се прогласувам за кралица на љубовта, како Афродита. Кралица на љубовта и на и амбасадорка на цветето на мирот македонско, кој јас го сликам и подарувам на целостта. Благодарам од срце и да продолжиме во нашата мисија, да шириме љубовта и мирот во целиот свет. Амин.